Добро утро на сите и добре дојавте во моето ново видео. Уште еден влог во низа влогови кои следуваат во месец декември по повод влогмасот кој одлучив да го терам годинава. На самиот почеток да кажам да ставите лайк, коментар, да се претплатите на мојот YouTube канал и да ме поддржите затоа што ми треба вашата поддршка како дополнителна мотивација за ова да го истерам до крај. Навистина е напорно, сега се запрашувам онака као кој е човекот што ќе ми ги монтира видеата затоа што навистина не можам да постигнам, но окей, ова е предизвик за мене и се надевам дека вие ќе уживате во тој предизвик. Да не должам, тргнувам за Скопје, па се слушаме успат. Окей, тргнав за Скопје, другари. Надвор има некој чудно сонце и едва гледам без ночари, а има цели 5 степени као. Еве сме на Батарина овде, Кумановска валјда. Ке ви сјавам кога ќе стигнам некаде, валјда у Сити Мол и тоа е тоа. See you later. Другари, стигнавме у Скопје, односно у Сити Мол, на паркингов доле сум, едва најдовме место да се паркираме, затоа што на нормални гужви некој има. Најшто мразам да паркинга што не сеш влез-излез после. По суштина да бучно е овде, така што ќе ви се јавам од озгора и тата. Една голема нула за Њу Йорк, затоа што нема, али буквално никакви попусти. Може да има 2-3 маички, онака по 190 денари и све остало е по регуларни цени. Од не знам која причина веќе не ми функционира оваа бјути на камера. Една голема нула и за Бершка, затоа што цените се буквално исти, дури поскапи од вообичаено. Разочаран сум искрено, затоа што Бершка ми е еден од омилените генерално бутици за гардероба. Една голема нула и за Zara и за Pull&Bear, ако веќе така се изговара. На моменти ќе се запраша човек дали гратис си дават, затоа што се туркаат сите да нешто погледнат, а генерално све што гледаат е онака 50-100 евра, не е тоа воопште онака како ефтино и приступачно за сите, така што работите не ми се јасни, но сега за сега не е за пофалба ниту една продавница. За сите минуси онака голема нула. Black Friday у Македонија не постои. Дефинитивно завршивме со квази шопинг у Сити Мол. Ке се упатиме до Веро, сакам да разгледам тоа новогодишни глупости што ми треба. Белким ке купам некаква елка, да можам да се снимам и видео како се украсувам собата. Ако не, онака пише пропало денот. Али ете, барем нешто се случуваше да имам што да ви влогувам и што да ви кукам уствари. Еве ме стигнав у Веро. Ке влеземе да видиме што има у Джамбо, пошто останативе продавнички ствари бевме у Сити Мол, така да нема поента пак да влагам Њу Йоркер и такви ствари. И тоа е тоа, ќе ви се прејавам од внатре. Се качев горе у Веро, погледнав од тоа елките украси чуда, некој избор на елки нема, украс има буквално свашта, се што ќе ви падне на памет, се што ви треба и не ви треба. Има убави ствари, али без да купам елка не можам да купам ни лампион, ни ништо, затоа што не знам величина и што е соодветно, што не е. Сега се качев горе да видам дали има лампи и некои свети глупости да купам. Еве една фина порака. Јавам ваква едно дома, железно метално, бежа do not give up, не знам дали го знаете. Ја не би знал како да ви обяснам колку овде луѓе има, али според овие ленти, ескалатори, што и да се можете да забележите. Чекаме ова да задзвони, седнавме иначе у Goodies Burger House. Ова ти е нешто wannabe McDonald's.
еднаш имам јадено у животот со колешка една додека идав на факултет. Не е лоша храната, има гужва, пошто е единствено овде, у суштина. Ке видиме се што ќе ми стигне. Нарачав некоја порција голем, хам, чизбургер, појма немам. Денешниот ден во однос на шопингот е апсолутен фейл, затоа што сем тоа една маичка, еден джемпер што купив у Калиопе, не купив ништо друго. Ви кажав дека у Джамбо има интересни ствари поврзани со Нова година, но нема голем избор на елки, така што не купив ништо у Джамбо. Единствено што правам уверува е што ќе седам да се најдам затоа што сум мртов гладен и жеден и тоа е тоа. После кога ќе стигнам дома ќе направам еден краток рент за Black Friday у Скопје, генерално во Македонија, така што ете ке ви се јавам. Многу мрзам да чекам храна. Рекоа 4 минути. Еве го титка ова. Хала. Малце чудно изгледа ова чудово. Но ајде, добро. Колку сум гладен ќе помине и Coca-Cola, of course. Завршивме со јадење. Сакам да идеме до кај тетка ми ги направила моите милени колачиња и да се фатам за работа да го монтирам видеото што треба да излезе ваше вчера, мое утре. Не знам, ова е трет влог, значи да го монтирам вториот влог, па да го монтирам ово и да смислам што следно да снимам. Како и да е, многу комплицирам, ќе ви се јавам после, ми се пуши цигара, ми се плаче. Другари, дојдов кај тетка ми, пошто ви спомнав дека е можно да дојдеме на брзинка да испијам едно кафенце, затоа што цел ден немам пиено, у Скопје не седнавме ни у еден момент да пиеме кафе. Така што ќе поседиме овде малци и ќе тераме дома, ни се најавија гости и да се фатам за работа да ги монтирам оваа влоговите, затоа што нема кој да ми ги монтира, очаен сум. Али, добро, ќе успевам во ова што сум го наумил. И така, валјда од дома ќе се одјавам, се надевам дека имам доволно материјали за денешниот влог. Ако немам, ќе ви зборувам нешто така. Инаку, ако се прашувате кој ми е омилено благо или колаче, како се вика тоа на македонски, е ова. А мене не знам како се вика. Орасници. Прошлиот пат и реков на тетка ми дека ми се јадат и она ми направила, па што мојава драга мајка не ќе да ми направи Не е сигурно 500. Тетка си е тетка. Ајде, чао. Само уклучив да ви снимам, се смрзав како куче, ама надвор има колежла, ода, не се гледа камера. Кој дебил су. Тоа врска мрзне, значи мрзне. Добро утро. Излегов на пауза да тркнам до банка да завршам нешто, па ќе ви се јавам тек од дома кога ќе се приберам затоа што на работа не би да се снимам. Јас скроз заборавив дека денеска е понеделник. Пензионерите ја окупирале банката и стварно немам време, ниту намера да стојам со саати да чекам ред за да завршам работа. Ништо од моје идење у банка, само да купам кафе и се враќам на работа. Завршив со работа, бев до банка да завршам што имав да завршам, едва и дојдов на ред и им падна системот, па се изначекав некој 10-15 минути така без везе. И сега конечно ќе сидам дома, понеделнички увек овака after work сум мртов. Здраво, другари! Ви се јавам само со цел да го одјавам видеото и да кажам збор два во однос на влогот кој имавте можност да го гледате. Во меѓувреме, јасно ви е дека се вратив од работа, испив кафе и земав да едам банана. Моабетот ми беше следен. Black Friday. Сега, морам, пошто ви ветив, да направам еден краток рент, нема да должам со одјавата, само ќе кажам дека Black Friday во Македонија се користи како термин за манипулација со проста маса на луѓе. Не би сакал со ова никого да навредам, затоа што јас сум еден од оние кои многу често знае да излезе у шопинг центри и да гледа дали нешто има на попуст. Меѓутоа, не дозволувам да бидам изманипулиран, затоа што јас во City Mall не одам само за Black Friday, туку еднаш месечно сигурно знам да го посетам
ако не еднаш месечно, еднаш у 2 месеци, не е битно. Земете го предвид и тоа дека не сум од Скопје, па не ми е приоритет да идам само уситно. Ги знам цените. На Black Friday многу често знам да здогледам и цени повисоки од вообичаено или некои нерегуларни попусти од аспект на тоа, односно маркетинг трикови, од аспект на тоа купи едно, добиваш второ гратис, или купи две, на третото добиваш 50% попуст. Тоа не се попусти за Black Friday. Доколку не сте способни да го, или не сакате да го следите тој тренд, не знам зошто воопшто се нафаќате да пуштате реклами за Black Friday, да правите некаков си квази маркетинг врз основа на тој термин, ако и самите знаете дека не ги исполнувате условите. Моабетот ми беше дека не дозволувајте да бидете изманипулирани на ваков ден. Подобро е за исти тие пари, кога нема гужви, тркнете у истиот бутик и купете си го парчето за исти пари. Немате попуст као. Они лепат иста цена врз истата стара цена, само у друга боја, за да изгледа дека е попуст. Тоа е срамота. Во овој момент ви се заблагодарувам што го гледавте и оваа видео, и овој влог. Претплатете се на мојот YouTube канал. Оставете некој убав коментар, или не мора да е убав, оставите било каков коментар да видам дека постојат реакции. Заследете ги моите социјални мрежи, имате линкови долу во дескрипција, а ние се гледаме веќе утре во истото ова време. Ćao!